като до... Чува рот на портите. Чува я. Помина дълго време, додека плашливият глас се разбуди, бидейки много дълго време лежеше между булките и го вдишуваше нитниот смртоносен мирис. На кога ги отвори очите и се стркала од колата, беше много радосен, што се уште е жив и здрав. Трчав колку што може побрзо, рече тој, откако седни и почна да се прозева, но цвеќето ме совлада, како само ми излековте отамо. Потоа му раскажа како полските глувци го спаси од сигурна смрт. Плашливиот лав се насмеа и рече: «Секогаш мислев дека јас сум огромен и страшен, а ете, такви ситни цветчиња, рече си, животот ми го скратија, а уште помали животинчиња ме спасија од таму». Чудо. Колку е сето тоа чудно. Но, другари, што ќе правиме сега? Ќе одиме кај јас. Мораме да тргнеме понатамо, додека повторно да го најдеме патот со жолти камени коцки, рече Дороти. А потоа можеме да продолжиме кон смарагниот град. И така, откако лавот сосема се приврати и почувствува дека му се врати старата сила, тие сите тргнаа на пат, уживајќи во прошетката, низ меката и свежа трева. И не помина многу време, а тие стигна до патот од жолти камени коцки, па повторно се упатија кон смарагниот град во кој живееше големиот ос. Патот сега беше мазен и убаво поплочен, а крајот низ кој поминува прекрасен, така што патниците беа среќни и задоволни што ја оставаат зад себе шумата и многуте мрачни длабочини. Тие повторно ја здогледа оградата покрај патот, но овој пат таа беше зелено обоена. На кога стигна до една кукичка во која очиглено живееше некој селанец, видоа дека и таа обоена со зелена боја. Тоа поплатно помина покрај неколку вакви кукички. И понекогаш луѓето излегуваа на вратите и гледаа во нив како да сакаат нешто да ги прашаат, но никој не им се доближи, ниту пак ги праша поради големиот лав од кого многу се плаша. Сите тие беа облечени во облека со прекрасна смарагно зелена боја, додека на главата носеа шешири со шилци како џвакачка. Сигурно ова земјата нос, рече Дороти. И ние секако се доближуваме до вратата на самиот смарагден град. Да, одговори Страшилото. Тука се е зелено. А што значи смарагниот град? Смарагниот град, така се викал тој град. А што значи смарагд? Тоа е камен, скапоцен. Додека во крајот на џвакачите сино, бојата која ти е најмногу е сакат. А што но... значи џвакаче? Имена... Џвакачи? Па тие, така се викале тие луѓето тамо што живееле. Но луѓето тука не изгледат толку љубезни како што се џвакачите. Јас се плашам дека нема да наидеме на преноќиште. Каде ќе преноќат, каде ќе спијат? Јас би сакала да јадам нешто убаво, а не само овошје, рече девојчето. Сигурна сум дека и тото умира од глад. Ајде да застанеме кај наредната кукичка и да поразговараме со домашните. И така, откако дојда до една поголема селска куќа, Дороти храбро истапи напред и тропна на вратата. Една жена ја подотвори вратата. Колку само да ѕирне надвор и рече: «Што сакаш, дете? И зошто тој голем лаф е со тебе?» Би сакале да поминеме ноќта под вашиот покрив? Ако не дозволите, одговори Дороти, а лавот е мој пријател и другар, нема да ви нанесе никакво зло. А дали е питом? Праша жената, отварајќи вратата уште малку. О, да, рече девојчето, и голем страшливец. Така што тој повеќе ќе се исплаши од вас, отколку вие од него. Добро, рече жената, бидејќи малку размисли, уште еднаш го погледна лавот. Ако е така, тогаш можете да влезете. Па ќе ви дадам и нешто за вечера и постела за преноќевање. Овие колку добри. Потоа сите влегоа во куќата во која покрај жената живее уште две деца и еден маж. Мажот ја имаше повредено ногата. Е маж? Доста. Ја имаше повредено ногата, па лежеше врз еден отоман во аголот на собата. Домашните беа, посеки ти кажам, многу изненадени, што го гледат ова необично друштво, и додека жената беше зафатена со местење на масата, мажот ја праша: «Каде сте тргнале?» «Во смарагниот град», рече Дороти. «Кај големиот ос». «О, на вистина», извека мажот. «А дали сте сигурни дека ос ке ве приме?» «Зошто да не?» одговори таа. Се зборува дека тој никому не дозволува да се доближи. Јас многу пати бев во смарагниот град и тоа е неверојатно прекрасно место, но никогаш не ми дозволија да го видам ос, ниту ми е познато дека на било кој жив му дозволиле.
А зарем тој никош не излегува? Праша страшилот. Никогаш. Тој веќе со денови и денови не ја напушта собата во својот дворец. И дури и оние што го служат, не му го гледаат лицето никогаш. А како изгледа? Праша девојчето. Тоа не е лесно да се каже, рече мажот замислена. Знаете, Ос е голем волшебник и може да се претвори во што сака. Така некој вела дека наликува на птица, други вика дека наликува на слон, а некој дека е како мачка. Намо зашто? Ос на крај е невистински човек е тој. А што е невистински човек? Нереален. Им се прикажува во вид на прекрасна самовила или джуџе или во било кој друг облик кој ќе му се допадне. А што значи джуџе? Малечко човече. Но кој е всушност Ос и каков е неговиот вистински изглед, никој не знае. Тоа е многу чудно, рече Дороти, но ние мораме на некој начин да се обидеме да дојдеме до него. Инаку целиот овој пат ќе биде залудно поминат. А зошто толку сакате да го видите страшниот Ос? Праша мажот. Јас би сакал да ми даде малку мозок, рече страшилото весело. О, Ос тоа може да го направи како чега, рече човекот. Тој има мозок премногу. А јас би сакал да ми даде срце, рече лимениот дрвосечач. Тоа нема да му биде тешко, продолжи човекот. Бидејќи Ос има цела збирка срца со сите големини и облици. А јас... Кај он знае тоа, а никогаш не го ни видел ни отишел? Дека е волшебник, знае. А јас би го замолил да ми даде малку храброст, рече плашливиот лав. Ос има пон котел со храброст во својата палата, рече човекот. Тој е покриен со златна чинја, за да спречи да не се истури. Но нему ќе му биде мило да ти даде малку храброст. А јас би сакала да се вратам во Канзас, рече Дороти. А каде се наоѓа тој Канзас? Праша изненадено човекот. Тоа не знам, одговори натажено Дороти, но тоа е мојата куќа, таму е. И јас сум сигурна дека некаде не е таму? Мора да постои Канзас. Не е куќата полета. Епа домата, сака да каже. Многу можна, значи Ос може да направи што и да посакаш. Затоа, јас мислам дека тој ќе ти помогне да го пронајдеш Канзас. Но, прво мораш да дојдеш до него и тоа ќе биде многу тешко, бидејќи големиот волшебник не пушта никого пред себе и обично го прави она што нема му е мило. Но што сакаш ти? Продолжи тој, обракајќи му се на Тото. Тото само се заврте со опашот, бидејќи за чудо тој не знаеше да зборува. Потоа, жената ги викна на вечера, која беше подготвена и тие седна околу масата, така што Дороти убаво се покрена, се подкрепи со прекрасна овесна каша, полна чинија кајгана, а потоа изеде и цела кошничка бел леп, што сето тоа многу и годеше, пошто беше многу гладна. Лавот пак зеде малку каша, но таа не му се допадна, па рече дека е од овес и дека овесот е храна за коњи, а не за лавови. Страшилото или мениот дрвосечач ништо не јаде. Тото проба малку од се и беше весел што најпосле си јадеше добра храна. По вечерата жената подготви постела за Дороти. Тото се испружи покрај неа, додека лават легна покрај вратата о незината соба, за да не може никој да го наруши сонот. Да чува. Страшилото или мениот дрвосечач мирно престоја цела ног во еден агол, иако нормално не знаеа да спијат. Наредното утро, што ми изгреа сонцето, тие тргнаа понатаму и набрзо догледаа некаков блескав зелен оцјај на небото пред себе. Сигурно ова е смарагниот град, рече Дороти. Колку повеќе се доближува, зелениот блесок стануваше все поблескав и поблескав. И на нив им се пристори како конечно да се доближуваат кон целта на својот пат. Па сепак, кога стигна до големиот зид, кој го окружуваше градот, веќе беше поплавна. Зидот беше висок, дебел и со блескаво зелена боја. Пред нив се наоѓаше голема порта, целата со смарагди, кој толку блескаа на сонцето што дури нацртаните очи на страшилото беа заслепени од толкав сјај. Кај таа порта завршуваше патот од жолти камени коцки. Покрај самата порта, значи тоа е врата, порта. Се наоѓаше едно звонче. А што значи полта? Врат. Имаше едно звонче кај вратата. Дороти го притисна копчето и до неа однатре допре сребренест звук. Како сребренест? И јас се чудам. Потоа големата порта полека се отвори и сите тие поминаа низ неа. Па се најдоа пред една високо засводена соба, чии ѕидови блескаа од безбројни смарагди.
Пред нив стоеше едно човече со иста висина како и џвакачите. Целиот беше од глава до петици облечен во зелен костум, па дури и неговата кожа имаше некаков зеленкав прелив. Како прелив? Како сјај. Од страна, покрај него се ногеше една голема зелена кутија. Кога ја догледа Дороти со незиното друштво, човекот праша: «Што барате во Смарагниот град?» «Дојдовме кај големиот ос», рече Дороти. Човекот беше толку изненаден од овој одговор, што седна малку да размисли. Поминаа толку... Никој не видел за кај ос. «Поминаа толку многу години, откако никој од мене не побара да го види ос», рече тој, мавтајки збунето со главата. «Тој е мокен и страшен, и ако сте дојдени тука само така, или со некаква смешна цел, да му пречите на мудрото размислување на големиот волшебник, тој може да се разбесни и сите вас да ве уништи во истиот миг. Толку е страшен». «Но ние не дојдовме со никаква смешна цел, ниту без потреба», одговори страшилото. «Туку поради нешто многу битно. Нам ни рекоа дека ос е добар волшебник, а не лош». «Па тој е добар», рече зелениот човек. «И со Смарагниот град управува мудро и добро. Но кон оние кои нема чесни намери или кои му доаѓаат од љубопитно само за да го видат, тој е страшен. И мал број се оние кои никогаш се осмелиле да го погледнат лице. Јас сум чуварот на вратата и бидејќи барате да го видите големиот ос, ќе морам да ве одведам во неговиот дворец, но претходно морате да ги оставите очилата». «Да ги ставите, не да ги ставите. А зошто?» праша Дороти. «Затоа што преблескаво. Ако не носите очила, славата и сјаот на Смарагниот град ќе ви го изгасне видот». «А што значи вид?» «Тоа што го гледаат». «Нема да може да гледаат веќе, ќе ослепат. Дури оние кои живеат во Смарагниот град мораат и ноќе и дење да носат очила. Сите тие се ноѓаат под клуч, бидејќи ос така наредно што во времето кога градот беше изграден, и јас единствено имам клуч кој може да отвори кутијата во која се ноѓаат тие». Тој отвори големата кутија. И Дороти виде куп очила со сите големини и облици. А што значи облици? Па колку е големо облика? Оквирот каков е, да, дали е кругче, дали е срце, значи различни облици на очари. Но очилата се ноѓа зелени стакла. Чуварот на вратата пронајде едни кои беа како порачани за Дороти, точни. Па ги стави на девојчето на носот. За рамките беа прицврстени две златни ленти кои се обвитка околу незината глава на која беа споени со помош на катанче, и заклучени со клуче кој висеше на синџирчето околу вратот на чуварот на вратата. Кога веќе ги стави на себе, Дороти веќе не можеше да ги симне по своја желба, но се разбира, таа и не сакаше од блесокот на Смарагниот град да ја одземе видот, па затоа ништо не рече. Потоа зеленото човече пронеде соодветни очила за страшилото, лимениот дрвосечач и за лавот, па дури и за малото тото. И сите добро ги заклучи со своето клуче. Потоа чуварот на вратата ги стави своите очила и рече дека е подготвен да ги води во дворецот. За да не им паднат. За да не ги извадат. Земајќи еден голем златен клуч од клинецот на зидот, тој ја отвори другата врата. И поменувајќи низ неа, сите тие тргнаа по него и стапнаа на улиците на Смарагниот град. Значи стигна. Сега ќе одат во замокот. Тоа е веќе друга приказка. Чича-мича во тоа причам.